Наставничка по англиски јазик во Основното училиште Владо Тасевски и еден наставник во Основното училиште Димитар Миладинов во Центар се позитивни на коронавирус. Од општина Карпош соопштија дека наставничката е во самоизолација, а сите деца ќе си продолжат со настава. Она што се знае е дека предметната наставничка се заразила од лице надвор од училиштето, дека има ковид-19 дознала во средата и оттогаш била во самоизолација. Високите бројки на заразени не ги штеди училиштата, но од општина Карпош велат дека максимално ги следеле протоколите за заштита. По консултација со епидемиологот и согласно протоколот и алгоритмот предвиден од Комисијата за заразни болести, е одлучено учениците од ова одделение да не одат во самоизолација. Основните училишта се под ингеренции на општината и максимално се следат протоколите и мерките за заштита од коронавирусот. Заразениот наставник во Основното училиште Димитар Миладинов последно бил на работа во петокот и држел часови, но од школото велат дека строго се почитувале мерките за заштита. Никој од учениците на кои им предавал нема да одат во изолација. Последната информација со која излезе Министерството за образование пред неколку дена беше дека од почетокот на учебната година до сега се во изолација вкупно 53 ученици и осум наставници. Истовремено и во градинките се зголемува бројот на заразени деца или негователки. Две деца во градинка во близина на градска болница во Скопје се дијагностицирани денеска со коронавирус. Претходно имаше заразени со ковид-19 во градинки во Струмица, Тетово и Штип.